Неколку големи пожари во моментов беснеат во Прилепско. Пожарот кој започна околу 12 часот во атерот на селото Дабница е ставен под контрола, но сѐ уште постои голема опасност да се прошири поради силниот ветер. Во огнената стихија гореше борова и нискостеблеста шума на десетина хектари. Голем пожар му се заканува и на селото и манастирот Зрзе во општина Долнени, а гори и кај селата Марул, Селце и месноста Зелени кај Прилеп. Пожарникарите се сомневаат дека пожарите се подметнати и бараат надлежните да превземат итни мерки. Јас си мислам и дека редно тие некои служби дека треба да се активира. Ова се повторува истото од Ломнани. Значи, знаете каква беше ситуацијата од Ломнани и годинава, значи, цела општина гори. Значи, ова е претерано. Сметате дека станува збор за дрвократци? Не знам, тоа не можам јас да го потврдам. Горе колегата забележа нешто, имаше сечено бор. Е, сега, дали е од нив запалено или не е, не знам. Од ТПП Прилеп се пожалија дека не располагаат и со соодветни возила за гаснење на шумски пожари. Возниот парк бил стар 30-тина години, немале ниту доволно број на луѓе. Возилата се кај нас дотраени. Тие што ги имаме за нови терен, не можеме да ги користиме новите. Тие се урбани возила. Со теренците, значи, се бориме со стари возила, еве ги гледате, со Лади Ниви, од 86-та, 90-та, 91-ва производство. Колку што се пали, не можеме ние да стасаме да гасиме. Значи, многу се побрзи од нас. Во гаснењето на пожарот кај Дабница учествува и екипи на подружницата на Македонски шуми Црнбор од Прилеп, како и екипи на јавното комунално претпријатие Комуналец. Тие и вечерва ќе останат да го чуваат местото, за да не се прошири огнот до селото. По наша првична проценка се работи за намерно предизвикан пожар. Проблемот е во тоа што располагаме со ограничен број на луѓе и на ресурси, како човечки, така и материјални. Во моментов имаме неколку пожари, така да нашето претпријатие во границите на можностите покушава да се справи и да помогне секаде кај што има потреба, меѓутоа со противчовечкиот фактор и намерно предизвиканите пожари тешко дека ќе се справиме. Освен намерно предизвиканите пожари од дрвократци, дел од огнените стихии се предизвикани и од палење на стрништа. Повеќе информации за пожарите се очекува да има во текот на утрешниот ден.